Денеска во просториите на општина Кочани градоначалникот Љупчо Папазов, претседателот на синдикатот Трпе Дејановски и претседателот на синдикалната организација при локалната самоуправа на општина Кочани Суат Мехмет го потпишаа колективниот договор на општина Кочани. Со потпишување на овој колективен договор се уредуваат обврските, правата и другите прашања во врска со работниот однос на вработените при општина Кочани, односно утврдување на критериумите за годишен одмор, платените и неплатените отсуства, надоместоците на плата и другите примања заради усогласување на пазарот на трудот, исплата на регрес за годишен одмор и така натаму. Претседателот на синдикалната организација при локалната самоуправа на општина Кочани истакна дека после низа години и многу обиди, конечно е потпишан колективниот договор на општина Кочани и со тоа упати голема благодарност до градоначалникот Љупчо Папазов, кој ја разбра улогата на синдикалната организација и ја прифати како рамномерен партнер. Вработените во општината го почитуваат овој мотивирачки пристап на градоначалникот и со односот кон работата и граѓаните ќе докажат дека ова е вистинскиот потек и насока во која треба да се движиме. За прв пат е потпишан ваков колективен договор за вработените во општина Кочани, со кој се уредуваат нивните права, обврски и одговорности во врска со работниот однос.